Sredba, Matea Matevski. Пак еве дојде ноќта. Дојде ко тивка вода и не ме плаши веќе. Блиска во собата седи и молчи и тихо зрачи. И знам, ќе биде добро, ќе биде добро се. Ноќ, колку мачно ли се чека една тешка ноќ, една темна ноќ што застрашува. Сега се смејам и знам дека се едно не е. Како ќе дојде таа што престрашено чекам да биде црна? Црна, па велам во себе, пеј, што дојде топла како река со мирни брегови, со месецот што шепоти во пристанот на мислите, и не викај, и што е твојот глас, што ноќта интимно те грее. Молчи.